Веќе ми е десети ден денеска како сум на физикална и секој ден иде подобро и подобро. Дојдовме со контрактури на раците, не можеше да ги мрдаме добро, сега веќе има доста напредок на вежбањето. Бев во Белград 41 ден, десната рака ми е со трансплантација од самите почетоци на прстите па до горе, левата имам само на прстите. Докторите се добри, а условите на минимум. Прво и основно немаме лепенки што ни ги препишуваат докторите, тие вазелински лепенки, немаме од оние ластиците, нема кај да не премие докторката, у обичен умивалник ни ги мие раните. Никакви услови нема. У отпусната листа ми ги пишува кои креми да ги користам, тие ги нема тука и сами си ги купуваме на наш трошок од Белград. А завоите од тука се од болницата и тоа мислам дека вчера баш кажа докторката, тие што се ластиците сама си ги нашла у Битола, од сите аптеки ги купила за да донесе за нас. Сакам да се опоравам затоа што сакам да работам, имам две деца, мора да ги хранам некако, ако не се оправам, како ќе ги хранам? Јас сум фамилиарен човек. Да, имам свој дуќан вулканизерски, а моментално е затворен затоа што нема кој да работи. Докторите ни кажа во Белград дека ќе се појавуваат како рани најмалку 2 години. Да, и 2 години не смееме да ја изложуваме на сонце. Исто треба да се пазиме многу и од комарците. Да, најмалку 2 години.